Бојан, без дофрлање од место. Имате координатор, ако има некаква забелешка, ќе се пријави координаторот, тука има право. Сама ќе си се одбранам. Без дофрлање, Бојан, од место. Без дофрлање, повелете. Благодарам. Господине Бислимовски. Без дофрлање од место. Силјановски, за вас важи. Време. Без дофрлање од место. Да. Господине Бислимовски, вака дома ќе си правите. Вака у регулаторна ќе си правите, вака да мафтате со прс. Вака у штапна бихачка ќе си правите. Вака на твоите дома ќе си правиш. Вака на мене не. И на било кој пратеник не. Тоа требаше да реагира претседателот, потпретседателот и да ве отстрани за недолично однесување спрема пратеници. Ако сакате да се занимавате со политика, ставете си се таму на некоја листа, па дојдете тука и ќе расправаме. Вие сте должни народните пари кои што ги трошите да давате отчет тука за потрошеното. А не вака да се заканувате и да кажувате кој што може да свари или не може. Не, не можат граѓаните да го сварат криминалот кој што го покривате вие, кој што се случува во енергетиката во Република Македонија. Не можат едноставно да издржат, затоа што се соголени од сумите за енергетската, за енергијата која што ја плаќаат. Можете ли вие да замислите, па вие, дека постојат 500.000 граѓани кои што живеат само со 2 евра на ден? Или тоа вие не можете да го замислите? Знам дека не можете да го замислите. Има збор пратеничката Силвана Ангелевска. Вака веќе не. Заврши време. Тука не. Има збор пратеничката Силвана Ангелевска.